Леб, сол и чаша вода, празнична трпеза за штипските пензионери. На еден ден пред Нова година тие на улица покажаа со што и како ќе ја дочекаат Новата година. Со примањата кои ги имаат, велат пари има само за леб и сол, а Нова година ќе ја чекаат на 2 јануари кога ќе земат пензија. Неблагодарно е, велат тие, да седат на празна маса, а функционерите да јадат скапа морска храна и да пијат луксузни пијалоци на екзотични места. Додека вие ги обиколувате екзотичните места, додека на најлудата ноќ ќе ставете Џони Вокер, шардоне, морска храна, апетисани, а ние, погледнете. Ова се пензионерите без пензија што останаа. Ама пензионерите, нешто чудно, оваа година ќе ја дочекат Новата година на 2 јануари. Како што сакаше Тренчевска, на 2 јануари пензија ќе има. Дополнително, помошта која се вети од Министерството за труд и социјална политика на сметка на пензионерите легнала на 27 декември, па велат со овие пари може да купаат само лижавчиња. Рековте, почетокот на декември, средината на декември. Сега ги дадовте 27 декември. Како не се срамете? И што пари се тие? Лижавчиња или јојо играчка? За кој? За нас, пензионерите. Ви благодариме. Се што ќе дадете, ние ќе земеме. Немојте да мислите дека на овој начин ќе го народот раздвоите. Не, со овој ваш чекор повеќе ќе не сплотите и повеќе ќе бидеме единствени во нашите барања и во нашата борба. Пензионерите истакнаа дека нема да се откажат од борбата за своите права, па макар да треба да ги добијат на улица. Токму затоа и денеска се собраа и испратија низа пораки до надлежните институции.